Жедната чавка. Еднаш одамна си живееше една чавка. Еден ден, откако задоволно се најаде од обилниот оброк, почувствува голема жед. Се сети дека во близина има едно поточе, па се упати кон него. За жал, во поточето немаше ни капка вода. Чавката бараше насекаде, но никаде не можеше да дојде до вода. Почувствува како жедта да ѝ го стега грлото. Одлета многу далеку за да побара вода на друго место. Наеднаш, здогледа едно грне што се наоѓаше под едно дрво. Чавката се понадева дека во него ќе најде вода. Целата возбудена се залета кон грнето. Се надеваше дека во него ќе има вода да ја изгасне жедта. Но ја пречека непријатно изненадување. На дното на грнето имаше сосема малку вода. Чавката разочарано гледаше во него. Се обиде да дојде до водата, но никако не можеше да го дофати дното. Почна да размислува како да стигне до водата. Наеднаш се сети. Околу грнето имаше многу мали камчиња кои го привлекоа вниманието. Целата возбудена почна да се врти наоколу, да ги собира камчињата и да ги става на купче. Потоа почна да фрла едно по едно камче во грнето и да го полни. По многу време и по многу напор, конечно виде дека водата полека се издигнува кон површината. Упорно продолжи да фрла камчиња во грнето. Пополека нивото на водата се искачуваше нагоре, сѐ додека не стигна до отворот на грнето. Чавката задоволно се насмевна. Го пикна клунот во грнето и ја испи целата вода. Се исплатеше сиот труд што го вложи. Со добра идеја и со напорна работа, чавката успеа да се снајде. Беше презадоволна со себе си и среќна си одлета дома. И најтешките работи може да се постигнат со помош на добро размислување и со напорна работа.